Скендер Бузако, кој цели да биде председател на ИВЗ, придружен од неколку имами, денеска повторно излезе пред јавноста со неколку документи за криминалот на председателот на ИВЗ, Сулейман Реџепи. Бузако вели дека Сулейман Реџепи и неговите соработници ги злоупотребиле средствата преку хуманитарното здружение Хилал. Значи, две хуманитарни организации се основани. Првата е 2010-та, Хилал, преку која се има основани сомневање дека се направени перење на пари и други злоупотреби, но не е оставено само со ова, него е значи формирана и друга Хила ЛИВЗ. На сите овие главен овластен подписник е Сулейман Реџепи. Бузако изјави дека Реџепи ја злоупотребил функцијата и со донациите од Турција за сиромашните и за поплавите во Сингелич. За секоја година дирекцијата на Ваков од Турција донира по 5000 пакети кои што се донират на ИВЗ, а ИВЗ после треба да им помага на верниците. Но тие што направиле? Тие прават наредба. Му се наредува на благајникот на ИВЗ на РСМС, на РМ Скопје, на лицето Мустафа Даути, да му исплати сума од 140.000 евра готовина по повод доближување на месецот Рамазан, месец на постот, милоста и дарежливоста, месец кој им пружи рака на сиромаштите на ИВЗ, преку својата ИВЗ, преку својата хуманитарна организација Хилал, ќе додели помош на 5.000 загрозени семејца, кои исто така ќе бидат доделени и 5.000 пакети. Со реакција излезе Исламската верска заедница, од каде Скендер Бузако го оценуваат како класичен измамник. Велат дека тој ја измами јавноста со фалсификувани документи и известуваат дека против него покренале кривична пријава и дека ќе продолжат да покренат нови.